Од долгорочното загадување на воздухот во Тетово, последиците по здравјето на граѓаните веќе се чувствуваат. Зголемен е бројот на респираторни и канцерогени болести, алармираат здравствените работници. Потребни се велатитни мерки, во спротивно нема да имаме здрава популација. Загаденост на воздухот е и причинител, не само влошувач на веќе постоечки респираторни и други здравствени проблеми. Во прв ред предизвикува респираторни инфекции и предизвикува класифициране како предизвикувач на канцер на белите дробови и канцер на мочниот меур. Деновиве воздухот во Тетово станува се позагаден, најмногу мириса во вечерните часови. Разочарани од незаинтересираноста на локалните власти, граѓаните не очекуваат дека ќе се преземат некакви мерки. За сите градови кажуваат овој таков, овој таков, ама Тетово е најзагаден град. Просто не можам да дишам. Улиците треба да се измијат, да се мете почисто. Ни се мете, ни се мие ништо. Ја не знам колку години веќе тоа се дискутира, нема никаков резултат. Што и да кажувам, све е излишно. За сега нема воведено никакви мерки од општината. Побаравме одговор, но во штуро сообштение, повторно само најавуваат дека ќе дејствуваат. По кој знае кој пат се најавува воведување на јавен превоз, по големи контроли на инспекциите и чистење на улиците. Истите мерки, кои минатите години останаа само на хартија.